Se raz bude vysvát, i vdeka jsem je razbral smysl a na životot. Srdce to mi zapře. Nigo, služeš srdce to? Služu. Aufmachen! Zoran! Ano, ti kažem da ga Germanci to sprema, a drat će najvrejit. Треба цирки да пренесе на сушама с прокуварда. Оди, Бекин, оди! Сега аз умирам. Умирам, дори не ми се вратиш. Гледаш? Но сега трябваше да бидам шума. Погоди! Бугарите апсат все живо и диво. Го третавме германецот и брат. Сака да работам кај него. Ке плати нешто? А комшиите? Комшиите ќе не ранат сеја. Слизна дека мајка ти е курва? Не! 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 Се курва со германец! Тато, која ќе се врати? Es ist Krieg. Не ми веќе да работиш като игромен. Курва. Wir werden ganz im Wald!